Во рамките на проектот за нови инвестиции на локалната власт за градење на енергетски ефикасни фасади се реконструираат уште три згради во општина Карпош. Преку овие фасади зградите ќе бидат потопли во зима и посвежи во текот на летото, што значи дека ќе се заштеди електрична енергија, што всушност е и главната цел на овој проект. Во однос на новиот изглед на зградите, жителите задоволни од проектот. Тоа е најпаметна работа што се направила, да ви кажам искрено. Пошто јас сум тука скоро роден и знам како било пред тоа, како е сега. Според градоначалникот на општина Карпош Стефче Јакимовски, новите фасади и целата архитектура ќе бидат компатибилни со најголемиот трговски центар во општината. Тој апелираше до жителите да се потрудат пред реконструкцијата на фасадите, да ги променат своите прозорци со цел, како што рече, да се постигне поголема енергетска ефикасност. И доколку претходно граѓаните извршат замена на нивните прозори со прозори кои што имат низок коефициент на проводливост, тоа значи дека заштедите ќе бидат повеќе кратни, ќе се штеди енергија во текот на зимскиот период, но во исто време и во текот на летниот период за ладење на истите објекти. Проектот ја остварува и главната цел, влијае и во намалувањето на месечните трошоци на граѓаните. Фасадата прво е преубаво направена. Имаме заштеда на електрична енергија, летно време е посвежо внатре, зимно време е потопло и многу сме задоволни. Но како архитектите и дизајнерите гледаат на новите фасади? Велат дека новите згради на изглед се убави, но не и ефикасни. Велат дека материјалот со кој се реконструираат е доста неквалитетен. Дизајнерката за екстериер и интериер Валдете Касапи вели дека главниот проблем е мувлата која се појавува на фасадите. Стиропори крконни не сарие, пас. Стиропорот треба да биде сув пред да се постави. Како што изгледа, тоа не е направено, па е поставен пред да заврши тој процес. Со време забележуваме мувла на туку што поставената фасада, а фасадата е поставена пред 2-3 години. До крајот на годината во општина Карпош целосно ќе бидат завршени реконструкциите на речиси 50 на фасади на колективни стамбени објекти.